Аналитичарите очекуваат ДУИ да почне да се однесува како вистинска опозиција и да почне со протести, но до дестабилизација на државата нема да дојде, бидејќи тоа не одговара никому во Македонија, ниту пак тоа би го дозволиле НАТО и Европската Унија. Изјава на премиер секогаш носи тежина. Препукувањата меѓу ВМРО ДПМН и ДУИ продолжија и по изборите, а протести, додека се во рамките на демократското делување, се легитимни, смета аналитичарот Джелал Незири. Се додека тие изјави доаѓаат од премиер, може и добро е да се дебатираат и да се анализира. Сепак не се исклучува можноста неговата изјава да е дел од некоја партиска или политичка тактика или стратегија. Тој антагонизам помеѓу ВМРО, ДПМН и ДУИ изгледа ќе продолжи од септември. Дали може тоа, таа нивна битка да прерасне во некој конфликт, јас не верувам. Не верувам зашто земјата е членка на НАТО. Мали се шансите некој нов конфликт да се случи од септември. Дали може да се случат протести од страна на ДУИ? Јас мислам дека тоа ќе биде новата стратегија на партијата на Ахмети, да делува поагресивно во однос на владата. Како ДУИ од конструктивна опозиција која ги поддржа законските измени стана фактор за дестабилизација, за неполн месец останува нејасно. Од тој период па до сега, што се случи што пак односите помеѓу ВМРО и ДУИ се влошија, пак и ова е сегмент кој треба да се анализира и зашто не постојат информации кои би не насочиле кон вистински одговор. Сега ние може да само да нагаѓаме, затоа што јавно немаше никаков конфликт, барем ние не сме сведоци, медиумите, а и вие како јавност, дека за нешто конкретно се судри. Премиерот Мицковски вчера десидно кажа дека располага со информации, без да ги наведе изворите, дека ДУИ подготвува дестабилизација. Раководството на Демократската Унија за интеграција, ова раководство на Демократската Унија за интеграција, во обид да го заштити капиталот кој што го создаваше изминативе 20-22 години, ќе превзема чекори во насока на дестабилизирање на државата. А ние како влада имаме полно право да го браниме територијалниот суверенитет, интегритет и мирот на граѓаните. И очекуваме тоа да се случи ова есен. Од ДУИ излегува со став дека се гарант за мирот, стабилноста, благосостојбата и европската иднина на Македонија и дека нема да коментираат политички спинови. Најавија дека ќе сторат се во рамките на демократските мерки за да го спречат понижувањето на албанците и побараа меѓународни експерти да спроведат ветинг на сите носители на јавни функции и на приватизацијата. Председателот на најголемата опозициска партија СДСМ Венко Филипче вчера побара од Мицковски, доколку има информации за можна дестабилизација, да ги достави до надлежните институции, а денес од партијата побара обвинителството да го повика Мицковски на распит. Бараме председателката Силјановска Давкова да го свика Советот за безбедност доколку е конституиран. Бараме обвинителството да покрене истраги и да го викне Мицковски на сослушување, поднос на информациите кои што ги сподели во јавноста. Владините партнери, коалицијата Вреди, денес соопштија дека не располагаат со информациите со кои располага премиерот Мицковски за план за можна дестабилизација на државата и затоа се воздржаа од коментар.